Би го поделил состанокот во три дела. Првиот дел е оној дел кој што се однесуваше во делот на рочноста, времетраењето и слично. Вториот дел е желбата да се учествува во проектот и третиот дел е поврзан со каматната стапка. Во делот на, ево, од вториот ќе почнам, во делот на желбата дека сакаат да учествуваат како Македонска банкарска асоцијација, членките и членовите е несомнен и сите изразија желба и сите изразија подготвеност да бидат дел од овој процес, од тоа што може да го слушнам од нивните претставници. Во делот на рочноста завземавме заеднички став дека во зависност од барањата на клиентите ќе ја користиме формулацијата до 3 години грејс период и до 15 години рок на отплата, бидејќи членките кажаа има поедини клиенти кои што сакаат можеби и пократок рок и така натаму, затоа велиме до 3 години и до 15 години рок на отплата. Тоа мислам дека го усогласивме и го прифативме. Во делот на каматата ќе се преговара уште оваа недела и ќе видиме, очекувам дека до крајот на следната недела, во втората половина, веќе би имале некаков став поврзан со тоа прашање.